Општините од догодина ќе располагаат со поширок опсег на ингеренции, но ќе имаат и повеќе пари, вели министерот за локална самоуправа Горан Милевски. Мислам дека 2021 ќе биде целата, значи, од наш дел обележана со овој процес на децентрализација. Сите министри треба да бидат свесни дека дел од своите ингеренции треба да отстапат на локалната самоуправа. Тоа е првиот столб. Вториот столб е фискалната децентрализација, повеќе средства за општините преку данокот за додадена вредност, кој што ќе треба да оди фазно во неколку буџетски години, зголемување персонален данок. Во однос на општините кои немаат доволно кадровски, но пред се финансиски ресурси, Милевски најавува постабилно работење. Преку проекти за еквилизација и за поддршка на послабите општини, ние сакаме да ги стимулираме оние општини кои што плаќаат повеќе даноци, да бидат наградени со повеќе средства и, се разбира, оние општини кои што заостануваат во развојот, треба да му помогнеме за да ги стигнат останатите. Конкретно во источниот регион, во најлоша состојба се општините Зрновци, Чешиново, Облешево и Пехчево.